Значи, еве денеска, заедно со градоначалникот на општина Центар, господинот Владимир Тодоровиќ, заедно со Ирена Мишева, претседател на Советот, заедно со Томислав, кој што е носител на советничката листа на општина Центар, дојдовме овде денеска, во овој пункт, да речем, на денот на крводарителство, да го честитаме денот на крводарителство на Република Македонија. Воедно ова е и денот на формирање на Црвениот крст на Република Македонија. Градот Скопје го помага Црвениот крст досега, ќе го помага и понатака. Денеска е ден на крводарителство и би сакал да им честитам на сите оние луѓе кои што денеска даруваа крв, кои што ја покажаа својата хуманост, кои што со својата крв спасуваат многу животи во Република Македонија, и акција и хуманост која што треба понатака да афирмираме што повеќе меѓу граѓаните во градот Скопје и во Република Македонија. И затоа градот Скопје, заедно со Црвениот крст на Република Македонија и на град Скопје, на 7 април ќе се отвори дневен центар за дарување на крв, така да ќе може секој ден во тој дневен центар да доаѓаат граѓаните и да даруваат крв, така да со тоа ќе дадеме допринос во здравјето, и во запазувањето на здравјето и во лекувањето на многу болести, во зачувањето на животи на граѓаните на градот Скопје.